Марија Илиева, Ангелина Симеонова, Драгана Трифуновиќ е тројката која го рециклираше бисот кај публиката. Убави за око, нежни за душа, еликсир за релаксација. Со комбинација на прва, втора и трета виолина продуцираат беспрекорна музичка хармонија која допира длабоко во душата. Синоќа за прв пат настапија на виничка сцена, но Истокот е нивна цел и стратегија. Добивме една идеја, заради тоа што во Скопје секогаш има вакви состави, во Источна Македонија има поретко, па заради тоа ние се решивме да создадеме едно трио и каде што ќе ја негуваме повеќе класичната музика, затоа што во Источна Македонија малце помалку се негува класичната музика, па затоа решивме и вечерва да настапиме овде пред виничката публика и се представивме со репертоар од барок, значи Вивалди, Штраус, Пиацола, малку посовремено танго, Брамс. Сите членови во триото се докажани професионалци кои својот талент и искуство секојдневно го споделуваат со своите ученици, што се покажа и со синоќешното присуство. Сите сме професори по виолина, значи јас Марија, Ангелина Симеонова во Штип, во домот Сергиј Михајлов, Драгана Трифуновиќ предава виолина во Ристо Јуруков во Кочани, во музичкото училиште. Сите имаме многу талентирани и солидни ученици и се надевам дека и тие ќе продолжат како нас да ја негуваат класичната музика и да продолжат да напредуваат и да редат успеси. Домот на културата Тошо Арсов како домаќин синоќа го реализираше првиот музички настан од програмата за 2016 година, а за месец март веќе е најавена премиера на нова претстава, проект на оваа институција.